Озаркали ваши, никой от вас веке не се плаши. Народ се буди, слобода се раѓа. Пазете луѓе, владата ке паѓа. Але, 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 але. Оставка! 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 Сале си Николче, примариус на мито и корупција, отпорот те чека! Македонија се воведува ново звање примариус на мито и корупција, а тоа се ВМРО ДПМНЕ! Што туку стигна информација дека министерот правник ќе закаснел, оти отишел да го оперира премиерот. Кај си Нико че да се соочи со отпорот, отпорот те чека! Niko čega nema, krivio ni go zema! Kale, Nikola Todorov! Најнова информација, што туку стигна, министерот е заминат за Прилеп, за Прилепска болница, да залепи троа плочки и постави канализација. Оставка! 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 Кога го нема, срамот го взема! Партизани, не ла знај, не ла нема, крепот партизани.